ако ги имам во предвид минатите резултати, ако ги имам во предвид анкетите, тогаш некако логично ми се наметнува заклучокот дека повторно господинот Пендаровски има најголеми шанси да биде еден од оние што ќе влезат во вториот круг. Иначе со кого за вториот круг, веднаш не можам да кажам, меѓутоа имало различни разговори. Јас мислам дека политиката е практична и прагматична активност, дека понекогаш се склучуваат интересни сојузи, но јас едно можам да кажам, дека ќе се однесувам надпартиски, непартиски, дека во трагањето по коалициони партнери нема да дозволам да се прават пазари со мене, ветувања кои се непристојни, бидејќи ситуацијата во која што сме е резултат и на пазарно ориентирана политика, а не на политика како уметност на можното.